Здраво на сите, јас сум Джейлан Велио. Во оваа емисија на Гласни идеи ќе разговараме со другарот Стефан Елиевски и ќе се потрудиме да го опатиме историскиот период на овие простори од 1943 година па се до 1991 година, односно настанувањето на СФРЈ, развојот, блиските релации со СССР, САД и неврзаните. Исто така и распадот на СФРЈ. Здраво, Стефан, драго ми е што имаме можност да разговараме на оваа платформа, како си? Еве исто, мислам и мене ми е мило што ќе направиме продолжеток на нашиот претходен подкаст. Да. Претходно разговаравме за нациите, национализмот на Балканот, па сега да опатиме по конкретен временски период. Добро, прво може да не кажеш нешто за консолидацијата на власта помеѓу 43-та и 45-та година. Што се случуваше во тој период и како дојде до настанување на СФРЈ? Значи, ја би го период малку, мислам, прекрасната би почнал малку порано. Значи, се започна, како што знаеме, со почетокот на Втората светска војна во Југославија, односно на 6 април 1941 година, кога Германија заедно со своите сојузници Италија, Унгарија, Романија, а подоцна и Бугарија ја нападна Југославија, односно Кралството Југославија, и успеа да го порази за нецели 2 недели. Значи, веднаш кога се случи ова, во Југославија започна една, би рекол, и фашистичка окупација, но и граѓанска војна. Значи, веќе 10 април создадена е независна држава Хрватска, начело со Анте Павелич, која е исто така квистиничка влада, квистиничка држава на Адолф Хитлер, тоест на Германија. Со падот на власта во Белград, односно откако Петар II заминува во екзил во Лондон, исто така доаѓа и до колапс на кралската влада и своевидна анархија во Белград, тоест во Југославија. Значи, во текот на 41-та година јасно започнува да се издиференцираат првите вооружени групи на отпор. Значи, тоа се комунистите, начало со Јосип Брз Тито, тоест тогашната комунистичка партија на Југославија, и во почетокот остатоците на кралската војска, така наречените четници на Дража Михайловиќ. Во поинтензивните дејства на КПИ започнуваат по нападот на Советскиот сојуз. Мислам, тогаш се случува да се организираат и масовни востанија против фашистичкиот окупатор, а во 41-та година најголемиот успех на партизаните е ослободувањето на градот Ужице и на така наречената Ужичка република. Мислам, за да се разбере кој е значењето на ова, да се свати дека во тој период во Европа не постои ништо слично на отпор како што е на просториите на Југославија. Значи, Франција окупира на Белгија, Холандија, скандинавските земји, тоест Норвешка и Данска. И никаде Полска исто така, никаде не постои едно движење што во таа мера се спротивставува на нацистите. Откако, мислам, Ужичката е, како што знаеме, Ужица се наоѓа во западна Србија, но после првата офанзива непријателска, Тито заедно со партизаните се повлекува во деловите на Источна Босна, Црна Гора, Херцеговина и така натаму, бидејќи тука условите се многу пополни за партизанско војување. Што мислиш, зошто, пример, во европските земји што ги напомена, не се појави вакво движење, токму се појави во Југославија? Има некоја конкретна причина? Од една страна, партиската организација е јака на КПЈ, а од друга страна многу е битна конфигурацијата на теренот. Бидејќи, како што знаеме, партизанското движење се појавува во областите кај што постојат специфични услови за геолошко војување. Например, ја гледаме географијата на Холандија, на Белгија, на Франција. Тоа се повеќето урбано население со широки равници, значи нема високи планини, нема
просто е за скријат, најверојатно. герилска војна, например, партизаните употребуваат често на англиски тоа се нарекува hit and run. Значи нападнуваат колони, други колони на војската и потоа веднаш се повлекуваат во планините кај што наоѓаат заслоништа. Така да ова им овозможува многу подобро да се справат и многу подобро да останат со едноставно да им планините и непристапниот терен им нудат заслониште. Значи условите се од една страна објективни, всушност. Да, се објективни, но се од друга страна и субјективни, бидејќи како што кажавме, значи никогаш не треба да занемариме дека во членството на КПљУ, мислам и во тогашниот период од луѓето што ја воделе всушност на еднословителната војна, имало луѓе што биле изванредно способни. Пример, повеќето од нив биле учествувале во шпанската граѓанска војна, а таму дури напредувале со чинови. Например, Коча Поповиќ бил командант на првата партизанска дивизија, пролетарска дивизија. Тој бил школован на Сорбона, значи стучувал филозофија, се борел во Франција, учествувал, мислам, таму добил чинови, зборувал француски подобро од српско-хрватски, мислам, тоа е некоја митологија, али така велат за него. И значи тоа се луѓе што имале онака капацитет и имале едноставно способности да создадат една армија и успешно да војуваат со неа. Исто така тука Пеко Дапчевиќ, тука е Владимир Велебит зборувал перфектно германски и италијански. Исто така неговите дедо и татко биле команданти во австро-унгарската војска од претходно. Тоа се луѓе видни фамилии со образование, со се. Значи ти и кога ќе направиш компарација со денешната елита, кој од нашите политичари зборува уште 2-3 јазици освен англискиот. Они англискиот не го знаат. Значи тоа е онака пролетари, луѓе интернационалисти, школовани, све. Значи успехот на партизаните да одговорат на задачата. Успехот на партизаните се должи уствари и на кадровската политика на КПЈ најверојатно, така. Па да, и пред се нивната иницијативност. Поентата е што зашто например КПЈ се наметнува како главно движење на отпорот во Југославија, тоа што не се пасивни. Например, четниците на Михайловиќ се пасивни, поготово откако мислам е донесена таа заповед за еден убиен германски војник да бидат убиени 100 селани. И тие едноставно се обидуваат да го штедат населението во нивните поишта во Србија. Заминуваат во пасива, додека партизаните, бидејќи имаат јасен непријател и секогаш војуваат, поготово и во областите на каде што ужасот и теророт на НДХ е најголем, тоест во Славонија, во Далмација, така многу јако движењето, Лика, Банија, Кордун, сите области во Херцеговина. Значи, бидејќи таму живее српско население, и тоа српско население се мобилизира во партизанските групи. И затоа е 1944 година, кога доаѓаат сојузничките мисии во штабовите на партизаните и на четниците, тие викаат, мислам онака, во депешите што ги праќаат до Лондон, викаат дека всушност партизаните се оние што прават многу штета. И затоа, например, Черчил отворено застанува на страна на КПЈ 1944 година, а не кон четниците на Михайловиќ. И затоа, баш како тоа што тие имаат и некоја колаборација со фаштистите, особено со италијанците, така да тоа е една од одлуките зашто Черчил застанува на нивна страна и започнува да им помага сега поотворено, значи со оружје, со техника, со едноставно со материјални средства, со помош на кои тие успеваат да ја добијат војната, да им нанесат многу голема штета. И затоа и всушност кога се види областите во Југославија 43-та што се ослободени се едни од најголемите во Европа, територијално. И затоа, мислам,
зборувам само за ослободени, него зборувам за организирана некоја форма на државна власт, со училишта, со институции како судови, како мислам, тие кога војуваат во исто време создаваат и некој државен апарат. Да. И тоа, мислам, затоа е тука и собранието, првото антифашистичко собрание на народите на Југославија во Јајце, подоцна во Бихаќ, така да тие ги подготвуваат контурите на нивната идна држава уште во текот на војната. И на идниот систем различен, нели, од монархијата. Да. И од тука и всушност доаѓа и таа самоувереност на Тито, бидејќи знае дека се што се случува, за разлика од останатите комунистички држави во Источна Европа, Југославија е единствена што тука може некаде да се сметне Албанија, е единствена што своите институции гради независно. Без знаеш, Советскиот сојуз директно да интервенира во нив. Него се што е всушност Тито првите контакти со, мислам, те се постојано врска со Коминтерната до 40-та година, но првата советска мисија доаѓа кон крајот на 43-та година. Значи, они 2 години војуваат самостојно. Да. Во тие услови, знаеш, Германија тогаш е најака војна сила во Европа. Мислам, мора да им се земе онака, да им се даде признание за тоа што како успеале всушност да опстанат во такви услови. Поготово мислам, има страшни битки, значи Сутјанска е пример битка каде што 2/3 од партизаните се убиени. Од 20.000 колку што имало, останува 6.000 само се пробиваат. Дали е точно дека партизаните добивале помош од локалното население? Точно е, значи поентата тука, проблемот е што населението и тука било поделено, значи имале местни заедници што ги поддржувале партизаните. Во Црна Гора, пример, имало исто местни заедници што ги поддржувале четниците. И зависно од тоа каде, но тие имале, бидејќи не секогаш партизаните биле онака јасно профилирани, тука се, мислам, идеолошки профилирани. Тука се случувало да и луѓе што знаеш, нивната екзистенција била загрозена поради усташките терори или поради германските притисоци врз местното население, и тие заминувале во партизани и ги гледале како единствена сила што прави нешто на терен, активно действува. Додека останатите биле пасивни и, например, цело време интересно е како се светува јавното мислење против кралот Петар, бидејќи тој бега во Лондон и формира таму влада во екзил, но населението тука го гледа како изданик, бидејќи ги напуштил во моментот кога било најтешко, додека тие што биле по планините, односно Тито и неговите партизани, останале и се бојат за нив. И уствари населението ги прифаќа како нивни бранители и уствари поради тоа им помага. Бидејќи само особено важи за онај дел, како што кажавме, значи делот на кај што живеат краишките срби, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Србија е пасивна, бидејќи таму генерално, значи, е под контрола, мислам тоа што е под контрола на четниците на Михайловиќ. Македонија, Словенија и Хрватска горе се делуваат релативно одделно, посебно, но и кај нив, мислам, има развиено партизански единици, но главината на партизанските сили е Босна, Херцеговина и Крајна. Добро. Сега, пример, после, нели, падот на фашизмот и победата на партизаните, да кажем, во овие простори, како доаѓа до конституирање на СФРЈ? Поентата е, што кажавме, дека партизаните имаат помош од Советскиот сојуз, советите влегуваат во Белград, но Сталин бегу врти низ Панонија и напредува кон Унгарија. Така да на тоа што се нарекува Југословенската армија е останата задачата да ја ослободи останата Југославија. Тоа се случува, нели, со пробивот на Сремскиот фронт, значи тоа е пролет 1945 година, и по пробивот на фронтот југословенските единици напредуваат многу брзо
истигаат скоро Трст, Словенија, на границата со Австрија. И со тоа, фактички Тито станува господар на целата ситуација во Југославија. Има обиди да се направи влада во која што, мислам, познатото договор Тито Шубашич, но Тито има фактички контролата на теренот, има организацијата, како што кажавме дека КПЈ се подготвува за консолидација на власта уште во текот на војната. Значи, тие едноставно подоцна формирана ОЗНА, Оделение за заштита на народот, започнуваат, значи, веднаш да консолидираат својата власт, да сите што биле соработници со непријателот се или се ликвидираат, или се запајаат по кратки постапки. Значи, 45-та година, буквално Тито излегува како победник севкупен, тотален. И иако тој се обвршува дека, нели, согласно на договор Черчил-Сталин, што е за 50-50 влијание на Велика Британија и на Советскиот сојуз во Југославија, фактички западните држави нема никакво влијание на теренот и едноставно се сведе на тоа дека КПЈ има тоталната власт во Југославија. И веднаш почнува, значи, со формирање на државна управа, донесен е првиот устав после воен, каде што се признаени правата на сите народи на Југославија и народности. Мислам, тоа што се поведува тој концепт народности. Тоеш, интересно да се напомене дека Југославија во тој период е една од најсилните војски во Европа. Мислам, постојат различни податоци за бројноста, но според некои имаат, значи, според 500.000 војници под оружје. Тоа е онака фрапантна бројка и Тито ја има моќта и самодовербата едноставно сега да биде креатор на политика. Значи, да не е објект, некој да онака да командува со него, туку да биде субјект. Да каже јасно кои се целите и заложбите на неговата управа, на неговата власт, што подоста лошо ќе се одрази на неговиот однос со Сталин. Да, тоа сакав да те допрашам, пример, нели знаеме дека прво биле во добри односи СССР и Југославија и што се случува, значи, после 48-ма? После 45-та година Тито и Сталин се најлојалните, мислам, може се каже дека Југославија е една од најлојалните држави на Сталин. Има интересен случај, 45-та или 46-та година во Југославија соборува американски авиони. И буквално, поради ситуацијата во Трст, значи Југославија е на граница да започне војна со западните сили, бидејќи американските, британските војски се наоѓаат во Италија и во Австрија. И Тито е многу ревносен во спроведувањето на своите политики. Значи, се залага првин за формирање на некаква Балканска федерација, има директни преговори со Ѓорѓе Димитров, пример во така наречениот Бледски договор, што предвидува вклучување на Бугарија во Југославија, но тука што никога ще се реализира, всушност, поради тоа како гледале на тоа дали Бугарија треба да влезе во Југославија како една од републиките или треба да биде као федерација помеѓу Југославија и Бугарија на еднаква основа. Дали да биде една од републиките, од мислам 7 републики, 6 републики, а од друга страна дали да биде на паритет, да постојат и Бугарија и Југославија во една федерација. Значи, ќе му дојде федерација во федерација. Исти преговори има и со мислам со владетелот на Албанија, суперучик на Албанија, значи со Еве Хоџа, отворено ги поддржува партизаните на ДАК во Грција, што е противно од договорот на Сталин со Черчил. Значи, Тито се отворено спротивставува на советите и ова едноставно му прави проблеми, му пречи на Сталин, бидејќи
нема контрола врз теренот. А од друга страна зборувавме за тоа како Тито бил самоуверен за своите можности, бидејќи значи и се осеќал дека самиот ја изборил својата независност, самиот ја направил државата и дека не е марионета на некој друг. Од друга страна, советите сакале сите ново формирани комунистички влади во Источна Европа да бидат под нивна контрола. И тука започнува првиот судир, мислам може да се каже онака судир на стоети. И мислам, нели, знаеме тоа ескалира 48-та година со резолуцијата на Информбюрото. Југославија е исфрлена од комунистичкиот блок, фактички. И започнува со својот пат самостојно. Мислам, ова се многу тешки години, кризни години, иако траат, мислам, подоцна, овој период не трае многу, значи 56 година веќе Хрушчов доаѓа во Белград на посета, така да од 48 до 56 година тоа се некои 8 години што се онака критични за постојањето на Југославија, но како што знаеме, подоцна Тито изгледа како победник и го ја затврстува својата власт во Југославија фактички. Добро. А што се случува подоцна, например, со Милован Гилас и со работката со САД? Значи имаме период каде тоа е многу интересно. Југославија соработува со СССР, па потоа нели го терат самоуправниот социјализам и после соработката со САД. Да, многу интересно. Джилас е многу интересна приказна, значи цело време е еден од највлијателните соработници, најважните соработници на Тито заедно со Јанковиќ. Тука е Коча Поповиќ, Моша Пијале. И Джилас, значи како што кажавме, значи после раскидот со Советскиот сојуз, Југославија започнува да создава скица за своја визија на социјализмот. Тоа е така наречено, тоа е работничко самоуправување и започнува да на некој начин да се либерализира, но не е либерализација економска, туку повише е таа онака либерализација на јавните сфери, на јавниот простор. Значи започнува да се појавуваат некои критички статии по весниците, започнуваат да се преиспитуваат. Значи, појано тие политики биле на некој начин догматски, никој не требало да ги да размислува за нив, мислам да ги преосмислува. Сега започнува да се појавуваат првите критики за петогодишните планови, за формирањето задруг и за претходните случувања во Југославија и приметна е една нова енергија во државата. И тогаш тука е критично, мислам, тука е главно влијанието на Джилас. Тој започнува да пишува колумни во весникот Борба, каде што започнува да излегуваат критики кон новата власт на КПЈ. Мислам, тогаш 52 година го менува името во СКЈ, Сојуз на комунистите на Југославија, и особено ова критика е изразена во една кратка приказна наречена Анатомија на еден морал, каде што тој ги критикува своите поранешни, своите сопартици и поранешни соборци, дека тие после годините на власта ги опиваат и дека започнале да се однесуваат како претходно што се однесувале буржуите. И многу, мислам, во конкретно во Анатомија на еден морал го критикува односот на така наречените партизанки, мислам поранешни партизанки, кои што започнува да се гледаат себе си со онаква позиција на морална супериорност. И например во приказната тој конкретно зборува за жената на Пеко Дапчевич, која што била се бавила со култура и не била партизанка, и останатите партизанки што биле на ръководни функции сега ја одбегнувале, бидејќи таа не била како нив. Тие се изграделе преку борба, биле во планините и не ја прифатиле. И сега ова го мотивира Джилас да пишува дека ние во смисла комунистите станавме тоа што не требаше да бидеме. И мислам и почнал се поотворено
поотворено зборува за овој проблем, на кој што, иако на почетокот бил толериран, подоцна власта забележува дека оди во насока во која што не се допаѓа и затоа подоцна Джилан нели исклучен од партијата, бил во затвор и објавува на Запад книгата Нова класа, каде што ги критикува властите во Југославија дека всушност скршнале од патот на комунизмот, дека станале буржуазија, мислам ги примиле навиките на буржуазијата, а не останале верни на својот пат. Мислам, ова е прва криза, многу надвор од Југославија, поготово на Запад, овој настан го карактеризираат како првиот отворен дисидентски бунт. Мислам, ова е предимензионирано, но од една страна е значено, бидејќи е прва само критика во системот. Мислам, зборуваме за 52-53 година кога што уште Сталин е жив, 53 година умира. Значи, да излезе некој да каже не е нешто во ред, ајде да се менуваме. Мислам, ова треба посуштинска и подетална анализа, но контурите на проблемот се тие. И мислам, Тито и неговите сопартици успеваат успешно да некој начин овој проблем решат, го маргинализираат Джилас, но мислам подоцна сето тоа им се удара во глава, бидејќи истиот проблем се јавува после 20 години пак. Сега околу американската помош, мислам тоа е нормално, тоа прашање на стратегија. Тито е имал таа позиција да може да лавира меѓу истокот и западот и нормално кога истокот му ги затворил вратите, американците и британците биле тука и најпрви преку помош во војни средства, бидејќи Тито очекувал да биде нападнат од советскиот блок. Секојдневно на границите, значи гинеле граничари, војници и од страна на Југославија и од страна на останатите, мислам, советски сателити околу. И Тито, бидејќи стапил во контакт со американците, започнал да зема, мислам, кредити од нив, економски, за да му помогне на некој начин да го извади населението од криза, бидејќи бил блокиран од сите страни и започнал исто така да набавува оружје. Пример, Југославија била држава што имала едни од најмодерните авиони во тој период, тоа се Тандерџетовите, тоа F-84 познатите, и тоа било значи американска техника што била во тој момент супериорна, една од најдобрите, била во поседување на Југославија. И сега, јас што мислиш, што ме интересира, дали помошта на Америка била насочена чисто намерна за помош на Југославија или па им помагале на Југославија за да ја сјачат нивната борба, да кажем, против СССР? Поентата е, значи, секогаш во историјата никогаш, мислам, има еден Лорд Палмерстон од 19 век, и има една изрека, вика, во политиката не постои пријателство, постои само интереси. Така да истото се случува и тука, се што прави Западот е нивен интерес, значи нивен интерес е да посее надзор во советскиот блок. Од друга страна, интересот на Југославија е да преживее, едноставно интересите се совпаѓаат еден во друг и се користат додека има потреба. Затоа, например, кога поминува како се викаше, кога завршува интересот на американците за Југославија, веднаш запираат, значи, кредитите и воената помош и се. Значи, поентата е дека додека постои интерес од двете страни, нивните интереси ќе бидат споени и двете страни ќе имат бенефит од нив. Впрочем, 50-тите години Југославија влегува во сојуз со Грција и со Турција, што значи индиректно влегува и во НАТО пактот, во одбранен сојуз. Така да ако фактички некој нападне Југославија, Грција и Турција имаат право да интервенираат, а доколку Грција и Турција се нападнати, НАТО има право да интервенира. Така да Тито и тука успешно успева да балансира всушност. И ова е многу интересно, бидејќи
овие настани се клучни за тоа што следува после. 60-те години Југославија се опојавува до тој степен да има раст на својот бруто домашен производ скоро 10% годишно, значи заедно со Јапонија. И една од најбрзо растечките економии во Европа и во светот. 10% сега се радуваме со 2 со 3%, може да мислиш што е 10%. Поентата е дека мислам, од тука доаѓа и тука започнува и оној од 60-тите години златен период на социјалистичка Југославија, кога почињаат мислам има прилив на девизи преку кредити, започнува да се отвара кон запад, значи отворена за стока, за економија, за производ, за услуги, започнува и развој на туризмот и тука започнува да се креа всушност стандардот на луѓето во Југославија од 60-те години. А што се случува со неврзаните? Како доаѓа до тоа да се соработката помеѓу тие земји и Југославија? Информирањето на лигата. Иначе првиот состанок на неврзаните се случува 1961 година, така да колку години ќе му доаѓа тоа се 60 години да, 60 години. Мислам сега 2021. Поентата е дека Тито онака го гледа да кажем неврзаните одговараат на сите страни буквално. Одговараат на американците, бидејќи доколку нивната логика е доколку тие држави од Африка и од Азија бидат влечени во лагер што не е советски, тие на никој начин всушност сметаа дека ќе се создаде бариера за да се намали советското влијание во нив. Од друга страна истото го едноставуваат и советите. Вика, доколку не се со нас, подобро е да бидат неутрални, одошто да бидат со американците. И Тито онака на голема верата ја препознава ова и се одлучува и од своји лукративни причини, бидејќи преку неврзаните Југославија започнува со големи проекти градежни во Либија, во Ирак, започнува со продажба на оружје, со продажба на суровини, со продажба на производи. Едноставно, неврзаните се голема предобивка за повеќе страни. А од друга страна и самите држави започнуваат да, како што кажав, го добиваат тоа чувство дека се субјект, дека тие, да кажам, мнозинството од државите во светот не биле ни со советите, ни со американците, ни со капиталистичкиот свет, ни со социјалистичкиот свет. И Тито го приметува ова генијално и заедно со Нехру од Индија, со Насер од Египет, подоцна со Сукарно од Индонезија, преку оние негови познати патувања со Брод Галеб, започнува да ги создава контурите на ова движење, што е активно до ден денес. И иако порано значењето било многу поголемо, но например доколку се види мислам колку е онака самата генијална негова политика што успева да ги собере на едно место. Ние сега во повеќето од тие држави немаме дипломатски представништва, не знаеме што се случува. Ниту имаме, не знам, некакви многу врски дипломатски, политички, економски. Тито ја препознава, бидејќи тоа се повеќето држави што тогаш повеќе не се ослободени од колонијалното робство. И нивните институции се нови. И преку ова Тито успева да им наметне политика, да ги направи фактори во светот и да направи да бидат нивната соработка да биде на нивен интерес, значи да не биде на интерес на големите сили, на Америка, Британија и Советскиот сојуз, него да се залагаат за самите нив. И кога ќе се размисли, мислам идејата е благородна. Но со текот на времето, мислам, кога се губат спротивноста исток-запад, таа идеја се запаѓа позадина. Мислам, сега има обиди да се возобнови, но не знам каде бидејќи не сум ја испредил. Али во секој случај е генијална и е од интерес за сите, бидејќи во актуелно во дадениот контекст стварно изиграла прогресивна улога од низ светот. Добро.
Веќе стигнавме до 60-тите години од Југославија. Сега може нешто за, не знам, натрешните судири во Југославија да позборуваме, пример, не знам, студентските протести, протестите воопшто на Косово што беа. Како дојдат тие протести, кои се причините, како се постави власта кон тие движења? Интересното е што до некаде 60-тите години Југославија е замислена од Тито и неговите најблизок круг на соработници како повеќе како централизирана држава. Мислам, таа е федерација, но голем дел од надлежностите ги има сојузната држава, тоест федералната држава. Но со текот на времето Тито започна да ја менува својата позиција и мислам дека целта му е да ја диспазира да ја диспазира моќта во различни центри во државата. И првиот судир што Тито го има, всушност е со Александар Јанковиќ, дека Јанковиќ е поборник на идејата на јака, на силна федерација, на силна централна држава, и бидејќи ова се коси со идејата на Тито, и особено на Караѓај, прво е елиминиран Јанковиќ под оптужба дека го престушкал Тито на така наречениот Брионски пленум. Иначе Јанковиќ бил претходно цели, мислам, од ослободувањето до 66 година бил главен на тајната служба, на полицијата, на условно репресивниот апарат и бил еден од најлојалните Титови следбеници. Всушност, ако се читаат тогашните весници на Запад, тој е споменуван и како евентуален Титов наследник. Но после ова, после Брионскиот пленум, тој едноставно е маргинализиран, тегнат на страна и неговото влијание се намалува да биде скоро беззначено. Иако тоа што тој е тегнат на овој начин, подоцна кога воскреснува српскиот национализам, на тоа се гледа како на начин да се ослаби Србија. И интересно е што Јанковиќ станува на некој начин мит и како легенда на српскиот национализам. На неговиот погреб 83 година доаѓаат скоро 100.000 луѓе. Мислам, толку е, а тој нема никаква функција во моментот, повлечен од јавниот живот, не пишува, не прави ништо, но едноставно во очите на српскиот национализам добива друг лик, добива лик на човек што се бори за јака федерација, тој за јака Југославија, односно јака Србија. И после овој пленум започнува постепено одвојување на државата, бидејќи тој силен политички апарат е разнешен. И мислам, тука доаѓаат и ова е интересно да се повеќе со албанското прашање, бидејќи Косово особено било погодено од политиките на Јанковиќ. Мислам, Југословенската тајна служба била активна во тој регион особено и после ова започнува да се ројуваат всушност првите изблици на незадоволство кај албанците. Претходно тие биле насилно погушени преку действувањето на тајната полиција, на полицијата, на војската, но сега бидејќи државата, кажавме, Тито сака да ја диспозира моќта во Југославија, започнува да се јавуваат и тие тенденции. И овие протести на албанците 68 година се поради тоа што на некој начин главните позиции во покрајната Косово ги имаат србите, иако тие се малцинство во дадениот период. Мислам, Косово доживува демографски бум во Југославија и а од друга страна е една од најсиромашните републики. Фактички најсиромашна република, не република покрајна, нема по-сиромашна од неја и ова допринесува да се јави големо незадоволство помеѓу албанскиот народ на Косово. Зошто била најсиромашна? Дали влијаело тоа што етнички таму живееле друго население или нешто друго е во прашање? Не би рекол, проблемот повеќе е тоа што кога се гледаат, Косово не било единственото што било запоставено.
ако се гледа ситуацијата во Македонија, во Босна, во Црна Гора не било нешто премногу различно. Но од друга страна, мислам дека тоа е повеќе, од друга страна, албанците на Косово живееле со многу подобар стандард од оние албанци во Албанија. Бидејќи Енвер Хоџа, неговата верзија на комунизмот, фактички на социјализмот, била многу по економски деградирачка за населението. И тоа биле, мислам, овие краишта и Македонија и Косово биле економски пасивни краишта со османлиите. И иако постал известен напредок, значи се изградени училишта, патишта, дозволено е основно образование на албански јазик, сепак тоа не било со темпо како што било очекувано. И мислам дека секогаш кај албанците постоела таа перцепција дека се не владеат со својата судбина, дека некој друг владее со нив. И дека секогаш затоа и е толку големо незадоволството во Косово. Иако велам дека после 66 година тој политички притисок ослабнува, ама од друга страна Косово не одржува, не може да го одржи темпото со останатите републики. И мислам прво се случуваат тие настани на Косово, што се насилно угушени од страна на војската. Подоцна се случуваат и студентските немири. Иако студентските немири се повеќе под влијание на тоа што се случува во Европа. Прво се случуваат настаните во Париз, мислам кога се почнуваат бунтовите, подоцна се случуваат и настаните во Чехословачка со Дупчек, нели така наречената Пеашка пролет, и во август месец задушувањето на Пеашката пролет. И во односниот период и кај југословенските студенти започнува да се јавува мислењето дека всушност југословенскиот социјализам забегува од својот пат. Како што кажавме, она што Джилас на некој начин го исцртува 50-те години и студентите 68 година, и пази тоа не се они не бајат либерализам, не бајат политички партии, они бајат повеќе социјализам. Они сметаат дека овие што се на власт не се доволно искрени во своите намери, бидејќи гледаат дека всушност се создава нова елита. Ако претходно биле буржуи, биле кралеви, биле племство и аристократија, сега тие го чувствувале дека постои непотизам, дека ако си син на некој раководител во фабрика и ти ќе бидеш, ќе добиеш некоја функција, или ако си син на некој или ќерка на некој партиски висок функционер и ти ќе добиеш подобро вработување. Тоа е рак рана на сите балкански општества, уште од нивното формирање, мислам уште од османлиската управа. И затоа почнуваат, мислам, се читаат и интелектуалното влијание е многу јако. Бидејќи тогаш, мислам, започнува да се преведуваат дела на Маркузе, на Франкфурт, мислам, на Франкфуртската школа, универзитетот во Белград мислам, студентите го поименуваат како Црвен универзитет Карл Маркс, бидејќи бајат повеќе социјализам. И тоа, како што знаеме, Тито многу успешно делува и признава дека сме тргнале настанот патот, ветува реформи, мислам, нели со оној познат говор дека студентите се во право и на некој начин успева да го неутрализира студентското движење. Но веќе тука се гледа дека постои еден латентен конфликт од ниска фреквенција во југословенското општество. Бидејќи веќе 20 години постои Југославија, но е соочена со 4 или 5 кризи што се тонати под тепих. Не би рекол дека се решени, туку се ставени, едните се насилно задушени, како на Косово, другите се на некој начин задушени со ветување на реформи, кои што не се реализираат. Ќе видиме дека подоцна се случува спротивното, а од друга страна Југославија започнува
како што кажавме, економски да напредува, економски да се развива, мислам, изградени се патишта, ако се земе конкретно Македонија, сите институции национални во Македонија се изградени во тој период. Значи, после 45-та година до 70-те години. Дали е тоа МАНУ, дали се институти за национална историја, Државниот архив, значи сите национални институции. Мислам дека е во Југославија изградено. Да. Па и Македонската православна црква 57 и 67 година, се два датуми. Повеќето, значи, постои некој латентен конфликт во општеството, но од друга страна тоа доживува напредок, како што никогаш претходно не се десил, не се случил. Значи, буквално општеството се развива на степен, еве земеме пред почетокот на Втората светска војна. Од 80 до 90% населението во Македонија било неписмено. После тоа, до 60-тите години, се прават напори неписменоста да исчезне целост. Добро, не се крене, мислам, тој развој на и инфраструктура, и на институции, и на воопшто описменување и школување. Да, затоа Југославија у принцип е модернистички проект. Значи, прогресивен. И затоа и уште владее таа перцепција меѓу нас дека се што било квалитетно, се што било основно изградено во времето на Југославија. Преки сите има странски новинари што доаѓаат во Југославија, сите го приметуваат тој напредок. Па добро, Стефан, значи видовме што се случувало во 68 протестите на студентите и одговорот на Тито на тие протести. Сега што се случувало во Хрватска во 71-а, а од друга страна и како дошло до таа позната чистка на либерали во 72-а, на српските либерали? Значи, кажавме дека со тоа да таа тенденција југословенското општество да се, мислам, југословенската моќ да се партикуларизира и да се либерализира на некој начин, започнува да се јавуваат и првите несогласувања со централната власт во Белград. Значи, 70-тите години, 71-та година поточно, доаѓа така наречената Хрватска пролет. Мислам, водачите на таа пролет условно се Мика Трипало и Савка Дапчевиќ-Кучан. Тоа се политичките раководители на Хрватска, на Сојузот на комунистите на Хрватска, и започнува да се јавува некаков прв изблик на национализам во Југославија. По одреден. Значи, не како национализмот кај албанците, бидејќи тоа е спонтан и е во форма на протести. Овој национализам во Хрватска е, мислам, доаѓа од највисоките членови на власта во државата и започнуваат да се јавуваат, да се отворат повеќе прашања. Мислам, се бајаат тоа да хрватскиот јазик стане, да се оддели од српско-хрватскиот јазик и да се гледа како посебен. Некои, мислам, најекстремните хрватски националисти дори гледаат и сакаат Хрватска да стане членка на Обединетите нации како самостојна држава, мислам, како поединечна држава, сака да имаат своја војска. И ова многу пред се доаѓа, мислам, и претходно тој ривалитет што го имаат со централната власт во Белград. Хрватите постојано, низината историја, мислам, во Југославија, го имаат проблемот на тоа што се чувствуваат слично како албанците на Косово, загрозени од Белград, се плашат од евентуална српска доминација. И ова ескалира 71-та година, кое што Тито го решава на начин што прави буквално чистка на сите српски, на сите хрватски политички структури. Тоа истото се случува и во Македонија. Мислам, подоцна со либерализмот, бидејќи оној либерален бран, мислам, либералистички бран од Србија, на некој начин се пренесува во Македонија, така да Крсто Црвенковски технат пример под
обвинение дека е либерал и на негово место се враќа Лазар Пелишевски. Лазар Пелишевски знаеме дека е послевоен на некој начин раководител на Македонија. Сега проблемот во Србија е тоа што таа текнува во сосема друга насока. Додека кај хрватите е изразен хрватскиот национализам, хрватското раководство, кај србите започнува да се појавува една интелектуална групација, предводена од некои професори на филозофскиот факултет, но и од членови на СКЮ Србија, начело со Латинка Перовиќ и Марко Никесиќ. Марко Никесиќ е председателот на СКЮ Србија. И тие започнуваат да измислуваат во правец на тоа дека Југославија треба да се спреми кон тоа да започне со некои процеси на економска либерализација, односно се дозволи приватно сопствеништво на фабрики, да се дозволи економска иницијатива. Мислам, тоа не е во класичен смисла, туку некој хибрид на социјализам со пазарно општество. Ова е, како што кажавме, некоја спротивност на тоа што се случува во Хрватска со Маспокот. И Тито, бидејќи се плаши дека државата е веќе на колена, исто така се решава и со нив, бидејќи исто така тие отворено му се спротивставуваат и го неутрализира и ова либерално. Мислам, тогаш во десниците тие се наречени анархолиберали, иако немаат врска со анархизам. И успева дојде до процес така на некоја форма на реакција. Реакционен процес каде што оние најревностни кадри на партијата со 70-тите години се враќаат на своите функции. И затоа, например, Хрватска е пасивна се до почетокот на 90-тите години. Немаме никаков изблик на национализам, бидејќи власта, мислам, раководните позиции кај нив ги врши она најтврдо, радикално на некој начин, па може да се каже болшевичко крило на партијата. Да, и ова се всушност оние први знаци на дека нешто не е во ред со федерацијата. И сега Тито се обидува овие проблеми да ги реши преку донесувањето на Уставот од 74 година. Тој устав фактички некои повеќето од научниците го смета за виновен за тоа што се случи со распадот на Југославија, бидејќи до толку ги намали ингеренциите на државите што практично федерацијата веќе не играше никаква улога во раководењето на републиките. Како што знаеме, нели, со тоа се даваат големи прерогативи на републиките, се формира територијална одбрана, Косово и Вojvodina се стигнуваат до рамките на малтане републики, автономни покрајни или со ингеренциите во републики, и веќе започнува да се чувствуваат зголемувањето на антагонизмите, бидејќи се создаваат многу силни републички елити. Например, особено тоа се гледа во односот на Словенија и кон останатите, бидејќи словенците почнуваат се повеќе да покажуваат своје незадоволство од начинот на кој што се прераспоределуваат парите во федерацијата и поготово од приливот на девизи, бидејќи се на некој начин тие должни да плаќаат некои суми на помалку развиените области во како што се Косово, Македонија, Босна. А друга страна расте незадоволството и кај Косово и во Македонија и во повеќето држави, бидејќи не чувствува дека се нееднакви во однос на останатите и се создава една таква лимбо ситуација каде што сите се незадоволни од сите. Не може да се најде веќе една ситуација, мислам, една заедничка работа каде што би можеле се повеќе дојде до тоа да единствениот кохезивен фактор е Тито, буквално. Тито е тој што е врховниот арбитар во сите спорови и се повеќе и повеќе, мислам, интересно е, некаде имам прочитан факт дека Словенија и Хрватска повеќе
тргуваат со останатите држави од Европа, пример Австрија, Италија, отколку со оние во Федерацијата. И започнува фактички до некаква дезинтеграција на Југославија во почетни фази. И тоа кулминира со смртта на Тито понатаму? Па да, Тито, кога умира Тито, всушност кохезивниот фактор го нема и оној, да кажеме, идеолошкиот, бидејќи претходно главна е политиката на братство и единство. И многу е битен оној колективно сеќавање на партизанската борба. Бидејќи заедно во како што спознавме, нели, во партизанските единици учествувале сите народи и народности. И после Тито веќе започнува да се отсетуваат, како што кажавме, оние елити републички и сите сакаат свој дел од целокупното удство во правата на државата. И мислам сега тоа е дискутабилно кој прв почна, али мислам дека според мене подеднакво кај сите започнува да се тоа јавно незадоволство да се доаѓа до кулминира во отворен всушност на некој начин. Не е бунт, али отворено спротивставување на тоа на федералната власт, на судната власт. И конфликтите меѓу словенците и србите се мислам. Да, тоа започнува како економски конфликт, но има многу повеќе тука во приказната србите и како што кажав, сите се чувствуваат загрозени од останатите. И уште пред да дојде Милошевиќ, мислам, погрешно е да се смета кај нас дека Милошевиќ е тој што дојде и мислам го воскресна национализмот кај србите и тој е виновен за сите војни. Поентата е што и уште пред да дојде тој на власт во Србија, започнува поготово Српската православна црква, значи почнуваат оние петиции од Косово дека србите на Косово се под притисок, дека ги продаваат своите имоти, дека мислам има и тоа и документирано се појавуваат и случаи во јавноста за одредени убиства дека се мотивирани од националистички побуди, дека србите на Косово се загрозени. И всушност таму тоа почнува да се повеќе да го зајакнува српскиот национализам. И тоа особено мислам може да се нотира и по тоа каква била продукција, например културната продукција во Србија и во Југославија во тој период. Започнува да се појавуваат драми, пример во театрите, кои што ги величаат на пример достигнувањата на српската војска во Првата светска војна, за битките на Колубара, подоцна исто така почнува да се представуваат представи, да се објавуваат книги за битката на Косово, за Лазар, србите да се навраќаат комбинатото и тој терен се подготвува. Истото, мислам, во Словенија се случува истиот процес, но на различен начин, едноставно. Во Словенија, мислам, се објавуваат документи, се судат новинари и мислам, има и експлицитни ситуации каде што словенците одбиваат српско-хрватскиот главен јазик и присуденијата словенците одбиваат да без преведувач да учествуваат во нив, да зборуваат, бидејќи со изговор дека не го разбираат српско-хрватскиот јазик. Така да се отцетуваат тие судири уште одведнаш после смртта на Тито и заедно со економската криза, бидејќи мислам и тука има повеќе настани што не обратиме внимание што исто така допринесува. Пример 73 година има позната е настаната криза со ОПЕК, каде што се качуваат цените на дериватите и тоа допринесува да мислам Југославија е тешко погодена од таа криза. И економското производство се намалува, продуктивноста се намалува, од друга страна така наречениот закон за здружена работа допринесува толку да се бюрократизира работата во предпријатијата, што тие всушност стануваат едноставно не ликвидни, немаат
почнуваат да беднуваат се поише и поише загубари, да работат во минус, се состават многу од погоните се неефикасни, се немаат никаква економска логика, се изградени само за да бидат да се каже дека е нешто направено, но без никаква економска логика позади нив. И ова, како што кажавме, националистичко расположение заедно со економската криза се повеќе и повеќе го втурнува југословенското општество во конфликт меѓу себе. И сето тоа што се случува подоцна е резултат на ова. А од друга страна, како што кажавме, прерогативите на уставот од 74 година до тој степен ја намалуваат власта на сојузната власт, што таа повеќе не се чувствува. Значи, преку територијалните одбрани, всушност републиките си имаат своја војска. Освен НИОНА. И тоа принесува до тоа што, например, ако се прати печатот и ако се пратат протестите на работниците, 86-7-8 година, сите протестираат против анархијата во стопанството и во државата, бидејќи се чувствува дека не постои ниеден авторитет кој што е доволно силен за да пресече и да каже вака ќе се движи државата во следните 30-50 години. Проблемот е во самото општество, бидејќи не успева да Југославија, за разлика од конкретно сега што сме ние, Југославија создава некаква елита, но не успева таа елита да ја зголеми на некој начин, да направи наследници и да создаде идеи што ќе бидат прифатени и од населението. Значи, таа постојано лавира од централизам во на некој начин не е тоа сепаратизам, но повеќе права за останатите републики. Мислам, од југословенство до права на самоопределување. Никогаш не постои некоја конкретна идеја што ќе биде зацетана во нивните политики и што тие ќе опстанат на неа. И тоа нема кохезивно јадро, кохезивно ткиво што ќе ги спои. И затоа и мислам најубаво се гледа по расположението на обичните работници. Значи тие протестираат против анархија, бидејќи се случуваат криминали, се случува, мислам, позната е таа афера Агрокомерц со Фикрет Абдич. Не постои, мислам, Фикрет Абдич е заштитуван од нависокото раководство на Босна и Херцеговина. Не може да го процесуира, едноставно не постои, се пукнатини во самиот систем. И кога се случува такво нешто, кога се случува атрофија на државата, оној што ветува дека ќе донесе воспостави ред и ќе воспостави контрола и ќе воспостави закон, тоа е тој што има потенцијал, ја зема власта во своја раце. Тоа се случува пример во Германија, кога Германија пред доаѓањето на Хитлер е економски разорена, во долгови, во кризи, Хитлер ветува дисциплина, ветува ред, ветува дека тие што ќе бидат казнети, што прават криминали. И затоа е толку лесно доаѓа на власт, бидејќи сака бидејќи народот едноставно сака да се стави крај на безвластието. Истото се случува и во останатите. Милошевиќ доаѓа бидејќи ветува крај на анархија. Мислам, тој почнува со така наречената антибюрократска револуција, но бидејќи ги фаќа конците на државата и станува на некој начин авторитет во неа, луѓето се вржани кон тоа, не сакаат. А националистите се единствените што можат во односниот контекст да воспостават ред. Значи, таа социјалистичка идеја во дадениот контекст, значи кога више социјализмот се распаѓа, ја губи својата кохезивна улога и национализмот е единствен што може да ги спои сите маси во една единка, и затоа и доаѓа до толку, затоа сите буквално од Словенија, од Љубљана до Македонија, сите елити се националистички. И во Хрватска Туѓман доаѓа на власт, во Босна тоа е Изетбеговиќ, а Изетбеговиќ бидејќи нели знаеме
е многу битна и религиската припадност, доаѓа како, мислам, на некој начин е привезаник на исламската политичка теорија и доаѓаат на власт со ние што ветуваат дека ќе воспостават тај едносистем. А всушност тие се тие што посеќа создадат војна. Тие што ја распадна Југославија ветуваа дека ќе доведат ред. Да. Со наречените. Едноставно сите, много интересно доколку се читаат нивните појаки на митинзите, пример тоа што го зборува Милошевиќ во Косово, 87 година. Тој им вели на неговите привезениците што протестираат, никој неќе да вас бие, никој нема да ве изнатепа. Мислам, им ветува дека нема више да постои анархија во полицијата или више нема никој од албанците што се на Косово, што себите ги гледаат како некој што ги злоупотребува, дека повеќе нема да им прави проблеми, нема да биде насилен кон нив. И мислам затоа и тај култ, мислам култ на таа што се споменува неговата изрека е тоа, дека ветува дека нема да се деси, дека ќе постои закон, дека повеќе никој нема да ги поведе нив. И на тој начин сите држави се интересното е што еден национализам секогаш раѓа друг. Кога српскиот национализам доживува кулминација, тогаш доаѓа и албанскиот. Кога српскиот исто така србите со доаѓањето на Туџман се загрозува, мислам, Туџман е хрватски националиста, србите во Крајна се загрозени. И тие веднаш, иако интересното е што регионот на Крајна ги дал едни од најголемите и најважните партизански бојци. Значи секогаш Банија, Кордун, Лика се региони на каде што партизанското движење било многу јако. И биле региони каде што дале голем број на партизански команданти. Но и покрај тоа наследство, антифашистичко што го имале, стравот од другиот ги направил да едноставно дојде некој и ги стаи, мислам, ги земе во под своја заштита, под своја едноставно да успее да ги придобие за својата кауза, иако таа кауза не била природно вклучена, вкорената во населението. И подоцна, мислам, впливот на настание, тоа е само една иска, за да настаните се случуваат онака ланчано и не постои начин да се стави под контрола. Мислам, тоа е војната во Југославија, распадот на Југославија не се случува преку ноќ, него е комбинација на настани, али доколку мене некој ме праша тоа што не успеа никогаш Југославското раководство да направи кохерентен план за тоа како треба да се движи државата после смртта на Тито. Ја би рекол дека од една страна е и објективни, постојат објективни причини, од друга страна и субјективни, би дал предност на субјективните, бидејќи секогаш сметам дека човечкиот фактор е оној што е виновен, дека сега, мислам, контекстот е тој. Распадот на Советскиот сојуз 90-тите години нужно значеше ги распад на целиот оној светоглед што постоел. И сега да имаш ти комунистичка сојуз на комунисти на Југославија во услови кога целиот багаж се распаѓа, е многу тешко да воспоштаиш контрола. Дали ме саќаш? Едноставно идеолошки си да на некој начин го немаш оној ја немале предноста што имале 45-та, 6-та година кога се формира Југославија, идеолошка, оној морален аспект. Сега бидејќи условно комунизмот и социјализмот изгубил низ Европа и тука, значи, мислам дека проблемот е што таа елита не била создадена и не антиципирала што ќе се случува. Тоа се тие објективни, мислам, причини. Од друга страна, субјективните веќе зборувавме, али тоа е, мислам, после војната сите се генерали
не можеме едноставно никогаш да предвидиме што и како се случувало и како ќе биде. Али мислам дека сега јузни држави прават калкулации за тоа како ќе се развива општеството затоа и пример Британија го изгуби целото свое колонијално кралство, али денеска Британија е една од најаките држави и член на Советот за безбедност и едноставно потребно е да се планира 100 години пред да се деси нешто, да се случи. Добро, Стефан, ти благодарам за исцрпната дискусија и објаснување. Се надевам дека така по-детално го опативме овој период, иако во еден сат не може да се опфати најдетално, значи сите тие 45 години. Па ако сакаш да додадеш нешто на крај, повели некоја препорка за понатаму за овие земји, дали повторно некогаш би се, не знам, соединиле во некоја федерација повторно со истата идеја? Јас искрено мислам, ова е моја некоја субјективно лично верување. Мислам дека иднината е, бидејќи фактички ние сега сме објекти на светската историја. Значи, ние секој си подигрува со нас. Политиката ни ја раководи Брисел, Вашингтон, не ни ја раководи. Ако сакаме да бидеме субјекти, тоест да бидеме самите господари на своите судбини, нужно е да бидеме, мислам, да се обединиме. И затоа мислам дека Југославија беше идеја што беше пред своето време, бидејќи успеа на некој начин од овие мали народи на Балканот да направи да бидат субјекти. Значи, како што кажавме, 61 година Југославија е центар на невезаниот свет. Тука доаѓаат делегации од сите држави. А сега сме спаднати на нивото да сме некоја полуколонија. За се нашите елити немаат, политички елити немаат своја политика, немаат визија, не предвидуваат нешто што е пример во контекст на сегашната енергетска криза. 30 години направени се само 2 капацитета, што мислам енергетски капацитета со многу мала моќност. Никој не најде за сходно да размисли што ќе се случи по криза. И сега се што 30 години е уништувано, доаѓа на виделина. Да. Југославија можеше да планира во еден историски период пред незиниот распад, мислам во годините на незиниот пик имаше луѓе, имаше идеи, создаваше, гледаше напред и создаваше капацитети за да не дојде до колапс. Ние немаме никаква идеја, не знаеме, буквално за нас одлучуваат и мислам основното е и кога се случи некоја криза во владата, ние не ги решаваме проблемите сами, доаѓа некој од Брисел, во Пржино, во Вашингтон, доаѓа или со преспанскиот договор ти пишува, што треба да потпишеш, ти потпишуваш. Ти си буквално сведен на тотално објективизиран. Доколку овие Балканот како целина сака да напредува и да биде дел од светската историја, од светските токови, значи да не биде после 500 години фуснота, нужно е да се обедини на некој начин и да создаде да стане субјект во историските случувања. Вака во некоја Балканска федерација валјда. Да. Мислам и самата идеја за Балканска федерација е многу интересна и е многу стара, значи сигурно 200 години. Треба да се премостат тие балкански национализми и да се единствениот начин ако сакаме да инаку секогаш би биле во позиција да бидеме некој на страна. Никогаш нема да бидеме во позиција да бидеме рамноправен партнер со поголемите.
Сега таа Балканска федерација, јас сметам дека не би можеле да ја создадат, мислам, сегашните политички елити како што викаш, туку единствено верувам дека таа Балканска федерација може да ја создадат левичарските, комунистички, социјалистички партии на овие простори. Бидејќи видно од минатото, само тие имаат реално моќ, идеја и мотив за да создадат такво нешто. Земајќи во предвид нели и интернационалниот дел на социјалистите и комунистите. Да, јас се сложувам со тебе. Премногу се тесни, мислам, тесно гради моменталните политички елити, не размислуваат со своја глава и едноставно се како некоја стихија. Тоа е тоа. И сега целата деградација, мислам, ова од Љубљана до Атина, секаде се случува тоа, сите тие деградации, занемарување, поготово во тоа што го викаат Западен Балкан, се што е уништувано овие години сега доаѓа до вителина. Дали беше тоа случајот со пожарите летос, како имавме авиони, немавме сервис за нив, до сега, до тоа што сме доведени во ситуација никој да не купи јаглен, за да имаш, за да произведуваш енергија. Тоа е крајен дилетантизам и аматерство од невидени, мислам, разбери. Ние, бидејќи не постои стандард, не постои никаква меритократски систем, каде што најспособните ќе управуваат, како бидејќи се од општа тотална деградација на општеството преку едукација, образование, здравство, сите домени и сите последици што ги чувствуваме сега си доаѓаат на наплат. Се ова што се случува е тоа што 30 години дилетантизам, неспособност, тоа е тоа. Да. И ќе биде уште полошо. Сега не сум песимиста, али ќе биде полошо бидејќи едноставно се што е квалитетно ја има напуштена државата. Не гледам крај на тоа партиско и непотистичко однесување. Само ќе биде неспособни кадри, ќе создаваат неспособни генерации и тоа ќе се врети во круг. Така да. Добро. Ако не се случи некоја радикална промена, ништо. Ти благодарам многу за гостувањето и за овој разговор сега краток што го имавме, нели, за денешницата. Јас се согласувам целосно со тебе и сметам дека причината, значи причинителот на ова состојба е системот, бидејќи едино различно од Југославија и сега е системот. Тога живееле во социјалистички систем и како општествено уредување и економско уредување, а денес живееме во капитализам и како економски систем и како општествено уредување во смисла на вредностите кои што нели денес ги имаме. И да, ова би се сменило само со радикална промена, таа радикална промена сепак е промена на системот. Така што треба се бориме во таа насока, но нели таа борба е доста тешка и долготрајна. Така што треба да почнеме со мобилизација. Ти благодарам.